Министерот за економија Крешник Бектеши денеска соопшти дека оваа недела ќе бидат направени анализи на цените во маркетите и јавноста ќе биде информирана за нивното намалување. Одговарајќи на новинарски прашања пред почетокот на бизнис настанот Субекс, Бектеши уште еднаш напомена дека нема да се дозволи никаква злоупотреба на кризата врз грбот на граѓаните. Инспекцијските контроли се засилени, а веќе се, како што рече, изречени и неколку казни. Јас кажав дека во наредните 10 дена се очекува да почнат поевтинувањето на основните прамбени производи. Ние претходната недела направивме анализа, во текот на оваа недела ќе направиме анализа директно и физички во супермаркетите. Освен тоа што го правиме преку производителите кои се домашни, веќе ги во дневна база ги добиваме податоците на цените на увозот на тие производи кои се наведени во одлуката од страна на Царинската управа и во текот на оваа недела ќе ве известиме и во делот на процентот на намалување и на производите кои ги намалиле и компаниите кои тоа го направиле. Веќе Државниот пазарен инспекторат работи согласно новиот закон за заштита на потрошувачите, се интензивирани сите контроли од страна на ДПИ. Вчера директорката веќе најави дека се изречени неколку казни и, како што сме кажали на почеток, можеме само да повториме и во таа насока ќе работиме, нема да дозволиме да има злоупотреба на кризата врз грбот на потрошувачите, во овој случај на граѓаните. Бектеши уверува дека се прават пресметки да не поскапи струјата од 1 јануари. Веќе е испорачено трансформаторот дополнителниот за третиот блок во Битола. Најверојатно за една недела би требало да биде во Битола, каде што ќе има уште една дополнителна можност за производство на електрична енергија. Ако вие мислите дека ние треба да производиме електрична енергија со повисока цена, окей, ние тоа ќе го направиме, нема да увеземе и на таков си начин нема да го штитиме буџетот. Ние, значи, носиме одлуки и за заштита на буџетот, пошто тоа е буџет на секој граѓани на државата и граѓаните неспречено да бидат снабдувани со електрична енергија и тоа ќе трае до крајот на грејната сезона, како за електричната енергија, така и за топлинската енергија. И граѓаните нема да имат зголемени сметки од 1 јануари, а компаниите најверојатно ќе имат намалени сметки на електрична енергија.